Жешка есен во најава на сите полиња во државата. Сведоци сме на секојдневни протести. Народот е загрижен и исплашен како ќе се преживее годинава. Но додека политичарите се обидуваат да ги објаснат придобивките од Европската унија, штрајкуваат нашите баби и дедовци, и тоа секојдневно. Бараат достоинствен пензионерски живот и линеарно зголемување на пензиите од 3500 денари. Штипските пензионери денес наместо на пазар излегува на протест. Денес е петок. Пазарен ден во нашиот град. А во мислите е дека има уште два пазарни дена. 22 и 29. А денес е 15. Половина од месецот помина, а во рака ги држам последните пари од августовската пензија. А кога ли ќе дојде 2 октомври? Што ли ќе донесе 2 октомври? Покачување од 6%? Не! И додека власта се обидува да ги ублажи последиците од високата инфлација со воведување на антикризни мерки, пензионерите од речиси сите градови во земјава преку блокади на улици и протести покажуваат дека повеќе нема да молчат. Доколку не ни покачат линијарно, ние за ќе издржиме, ама после со пенкалото ќе ви пресудиме на изборите. Ќе летате од фотелите. Добро знаете дека инфлацијата ќе си го земе својот данок. 3500 денари ќе се стопат пред нашите очи, куповната моќ опаѓа. Ние сме жртви на транзицијата, жртви на приватизацијата, жртви на плачката. Не сме ние само пензионери. Ние ги застапуваме сите идните пензионери. И денес, 15 септември, кога е ден на пензиската свесност, повторно како и секој ден до 20 месецов, за кога е најавен генерален штрајк во главниот град, штипските, светениколските, но и пензионерите од други градови повторно излегува на протест и со заедничка изведба на македонската химна побараа линеарно зголемување на пензиите, за како што велат, колку толку да се ублажат последиците од скапотијата.